Благодарност до фамилијата Трајковски, до претседавачот на Општинскиот совет на општина Струмица, до пратеникот во Собранието на Македонија Васил Пишев, до медиумите и сите присутни што и оваа година дојдовте да ни посакате добар пат преку убавата наша Македонија, до Бутел во Скопје, каде почива нашиот прерано починат претседател. Неговиот лик и дело се поттик да издржиме на тој напорен пат. Беше кратко во политичкиот живот на нашата Република Македонија, но остави длабоки траги за тоа како се бори со ум и со зборови. Ве повикувам со едноминутно молчење да му оддадеме почит на нашиот прерано починат претседател Борис Трајковски. Слава. Слава. Ја повикувам фамилијата на Борис Трајковски да положи цвеќе на споменик. Планинарско друштво Ентузијаст од Струмица по осми пат го одбележува, го чествува денот на загинувањето на претседателот Борис Трајковски. Вообичаено тргнувањето е од овде, од споменикот. До Скопје ќе се патува четири дена во четири етапи, со тоа што првиот ден, значи, е таму некаде до Дедино, вториот ден од Дедино до Штип, од Штип преку Свети Николе Ѓуриште, Ѓуриште Маџари, и во вторник треба екипата да пристигне во 12 часот во Бутел. Оваа година земат учество 18 планинари, и тоа планинари од Планинарско друштво Ентузијаст Струмица, планинари од Гевгелија, Радовиш, Неготино и за прв пат оваа година од планинари од Пехчево. Значи, планинарите во овие пет дена ќе ја поминат маршрут од 200 километри, додека вториот дел во сабота и недела ќе има искачување на планината Белајца, врвот Борис Трајковски. На ова маршрута ќе земат учество планинари од нашето друштво Ентузијаст, како и планинари од Радовиш и од соседна Бугарија, од Петрич, Сандански и од Софија. Значи, за прв пат оваа година ќе имаме, значи, повеќе планинари од соседна Бугарија, така да оваа манифестација добива меѓународен карактер. Се надевам дека уште многу години ќе го чествуваме, значи, Борис Трајковски, граѓанин, нашиот сограѓанин, човек кој премногу ја сакаше Македонија, човек кој ги поддржуваше сите спортови, така да бидеме здрави и живи, се надевам дека уште многу години ќе го чествуваме и ќе го одбележуваме, значи, ликот и делото на Борис Трајковски.